Повеќе од половина милиарда евра фалат во буџетот. Шокантно тврдење на министерката за финансии Гордана Димитриевска-Кочовска, според која претходната влада речи си ги потрошила сите пари за годинава, а планирала само до јуни. Како да знаеле дека ги си заминат од власт, вели Кочовска на денешната пресконференција, на која објаснувајќи го ребалансот на буџетот кој новата влада го прави, рече дека лошата состојба ги надминала и нивните очекувања. Затекнуваме состојба која значи држава во хаос и долгови. Буџет кој е список на желби, место креиран развој. Предимензионирани плаќања, економијата е во клиничка смрт. Во дел од институциите имаше планирано плати само за до месец јуни. Со ребалансот, буџетот има рекордна приходна страна, но се зголемува и буџетскиот дефицит од 585 на 720 милиони евра. Министерката објасни дека ова се должи на тоа што претходната влада пензијата од последниот месец лани ја евидентирала во првиот месец оваа година. Со тоа, лани покажала помал буџетски дефицит на сметка на годинешниот, кој поради ова бележи зголемување. Вкупните приходи во буџетот се планирани на ниво од 318 милиарди 150 милиони денари и бележат зголемување за 8 милиарди и 22 милиони денари. Ова зголемување е резултат на повисоко остварување на придонесите, а се темели на зголемување на платите во делот јавните институции, како и очекувањата за раст на платите во приватниот сектор. Исто така, планирано е и зголемување на даночните приходи од собствени сметки. Набројувајќи ги ставките по кои институциите не си ги исполниле обврските, Кочовска рече дека со ребалансот на буџетот има пари за повисоки пензии, но прашана за зголемување на минималната плата како што бара ССМ, министерката вели прво анализа во јавниот сектор, па потоа одлука. Сепак, законската корекција на платите во администрацијата останува. Со ребалансот се обезбедени околу 325 милиони евра од ставки во кои имало слаба реализација. Меѓу другото, тие ќе се пренаменати за отплаќање на кредити на јавни предпријатија како ЈПДП, Железници, ЕСМ, кои земале, а не можеле да ги вратат, па наместо нив, тоа ќе го прави владата како гарант. Министерката вели дека во јануари треба да се исплати надворешен долг од 636 милиони евра, за што ќе треба да се земе нов заем. Од СДСМ велат дека ребалансот е нереален и алиби за неспособността на власта. Првично од оно што се гледа, дека ВМРО-ДПМНЕ не предвидува зголемување на минималната плата и нема мерки и политики за зголемување на платите во секторите, а најавува зголемување на задолживањето. Тоа не е добро. Стандардот на граѓаните и на работниците треба да се зголемува, а не да се загрозува. Гледаме дека ВМРО-ДПМНЕ од првиот ден бара алиби, дека немало пари во буџетот, пари има за се. Од друга страна, министерката Кочовска побара од органите на прогонот да ги истражат посочените злоупотреби на претходната влада, а вети стабилен и развоен буџет за идната година.